На првиот ден од изборната кампања за претседателските избори, граѓанското движење Знам на Максим Димитриевски одржа пресконференција на која ги поканија сите граѓани на Кочани да присуствуваат на средбата со кандидатот за претседател на Знам Максим Димитриевски, која ќе се одржи утре во Мултикултурниот центар со почеток во 19 часот и 30 минути. Ви ја пренесуваме пресконференцијата во целост. Драги пријатели, во движењето Знам за наша Македонија постои човек што има одговор на овие и на многу други горливи прашања. Тој човек е чесен и храбар. Тој е човек со визија. Тој човек е Максим Димитриевски. Како кандидат за претседател на Република Македонија, Максим Димитриевски денес и официјално ја започна својата битка од легендарното Крушево. Но тоа не е само негова битка, тоа е и наша битка. Тоа е битка за спас на Македонија. Затоа, дојдете утре, петок, во 19:30 часот, во Мултикултурниот центар во Кочани и слушнете што има да ви каже. Слушнете и уверете се во неговата искрена и чесна намера да биде претседател на сите граѓани на Македонија. Истовремено ви известуваме дека движењето Знам за наша Македонија ги утврди листите за кандидати за пратеници на претстојните парламентарни избори. За носител на листа во изборна единица број 3 е избран господин Павле Арсовски, генерал-мајор во пензија и доктор на историски науки. Од нашите сограѓани на листата се најдоа Суат Мехмет со реден број 2 и Стојанка Стефановска на позиција број 13. Им честитаме на изборот и им посакуваме многу среќа.